Под истрага се сите полициски инспектори, началници и командири кои од 2012 година до 2022 давале одобрение кочанската дискотека Пулс да добие лиценца за работа од Министерството за економија, соопштија МВР и јавното обвинителство. Истрагата ги опфаќа дејствијата до 2022, бидејќи последната лиценца што е издадена во 2023 е фалсификат. Сите се осомничени за кривичните дела, тешки дела против општата сигурност и предизвикување општа опасност. Кривичната пријава опфаќа 10 луѓе, но тројца од нив веќе се обезбедени со претходните пријави на МВР. 6 мина се обезбедени, а еден е во бегство. Според МВР, неколку мина од нив подпишувале согласности и ги доставувале до Министерството за економија во однос на лиценцата, тврдејќи дека кабарето Пулс исполнува услови од заштита од пожари, стандарди за угостителска дејност и услови за почитување на јавниот ред и мир и сообраќајот. Останатите двајца пак, иако имало пријави за нарушување на јавен ред и мир, испратиле телеграма до СВР Штип во која не ги навеле пријавите. Сите помогнале импровизираната дискотека да се стекне со лиценца за вршење на угостителска дејност. Обвинителството за организиран криминал побара од судот да им се определат мерки на предпазливост. Осомничените како службени лица вработени во СВР Штип и полициска станица Кочани во погоре наведениот временски период како соизвршители не постапиле според прописите за мерките за заштита, не извршиле целосна и детална проверка во врска со издавање на позитивна согласност за издавање лиценца за кабаре Пулс во делот на безбедноста во сообраќајот и јавниот ред и мир. Со издавањето на согласностите, сите заедно му овозможиле на правното лице да се стекне со лиценца за вршење угостителска дејност, иако истото не ги исполнувало предвидените услови. Според медиумските објави, 5 мина од уапсените биле началници во Штипската, а двајца во Кочанската полиција. Според првичните информации од обвинителството, сите приведени се во полициски станици во Скопје. Тие се осомничени за нивното работење во период од 10 години, од 2012 до 2022. Меѓу седомината ново осомничени има само еден актуелен полициски началник, но не за извршување на функцијата во време на пожарот, туку за постапка пред повеќе години. Останатите се пензионирани во 2018 година.